Добро вечер. Вечерва на Вин-Вин ќе поразговараме за една тема која поради настаните во последниот период некако падна во сенка, а најавата за втората средба на Македонско-Грчката комисија за образовни прашања некако ќе ја врати повторно во фокус, докаде е она првата од договорот за пријателство и добрососедство со Бугарија, во која клучната точка која предизвикуваше прилично резерви и страф дека таа е поентата на толку чеканиот договор од страна на Бугарија, а тоа е работата на комисијата која ќе треба да утврди некои од фактите, да се обиде да постигне компромис за различните толкувања на историските станици на двете држави. Комисијата се состана 3-4 пати, понешто слушнавме досега што успеале да завршат и за најавата само дека можеме да подвлечеме црта дека од двете страни академската заедница е прилично воздржана да не го компромитира процесот. Но кога се работи за политичкото покровителство, македонската страна прилично воздржана, но тоа не може да се каже и за бугарската страна. Дали е тоа тактика? Дали е тоа предупредување од кое можеме да исчитуваме како комисијата ќе се движи кон важните точки на 19-тиот и особено 20-тиот век? Ќе ја видиме ескалацијата на бугарскиот мешовит напад кон Македонија, а тоа е и политика, и историографска политика, која може би ќе се обиде да ја потврди стравот и тезата на македонците, дека точката која чекаат бугарите е потврдата дека се работи за една држава, за еден народ во две држави, и тоа веројатно ќе биде точката која ќе мора да се расчистува во периодот на 19-тиот и 20-тиот век. Вечер ви велам добро вечер на ко-председателот на Македонско-Бугарската комисија за историски и образовни прашања, Драги Георгиев. Добро вечер. Да, додадам. Директор на Институтот за национална историја, дописен член на МАНУ и ко-председавач во комисијата, и членот на комисијата од македонска страна, Петар Тодоров. Добро вечер за вас. Во реден професор на истиот институт. Со директорот најпрв. Се разбира. Дали ве загрижуваат гласовите кои не се институционални, сега немаме пристап, може би во ходниците се и на некој начин внатре во институцијата, но они роморења што може да се чујат од надвор и кои не се баш пријатни во однос на действијата и стравувањата што ќе направат македонските представници во оваа комисија, кои имаат распон од капитулација, предавство, бришење на македонската историја, политичко финиширање на еден срамен дил помеѓу Заев и Борисов, и сега да не додавам други епитети, веројатно е доволно за да сватите дека надвор тоа е тој тип на однос и коментар кон вашата работа. Да, такви коментари има и во стручната јавност и во јавноста во Република Македонија која се занимава хонорарно, не хонорарно, него со историја како хоби. Воопшто не ме загрижуваат, напротив, дури ме радуваат. Посебно што во нашата фела, историографска фела, луѓето зборуваат за нас, зборувајќи за нас, тие зборуваат за проблемите кои постојат меѓу нас, меѓу нашата историографија и меѓу бугарската историографија, за некои теми кои обично не се толку транспарентни во нашата историографија, кои неминовно со овој процес на разговори се отварат. И од тој аспект јас сум задоволен што постојат такви гласини и дури оговарања за нас. Доколку тоа остане во сферата на академското и се издигне, односно на ниво на академска дискусија, во која ќе се влечат, вклучат што повеќе наши колеги, јас сметам дека со тоа дури и ќе биде постигната една од целите на таа комисија. Тоа што сакам да ве прашам е, дали како директор на клучната национална институција сваќате дека оваа полемика не може да се одвива по социјалните мрежи, дека имате некаква одговорност, ако можам да го користам терминот, дека за доброто на процесот
Мора да ја повнатрешните полемиката за накрајот на криштата да не изгледате како слободни политички одбрани стрелци кои по нарачка треба да завршат некаков договор за кој накрајот ќе си пружиме рака и ќе речеме па конечно и се се разбравме за историјата. Затоа што рефлексијата од тоа што вие ќе го договорите ќе биде важна за понатамошните чекори како таа ќе се имплементира. И во таа смисла веројатно е важно институцијата да ги чуе внатре различните гласови. Апсолутно и јавноста треба да знае дека ние одлуките што ги донесовме во однос на тој средновековен период не беа одлуки донесени лично само од нас. Преговорите за Самоил, за браќата Кирил и Методи, за Климент и Наум започнаа на втората средба, ние ја донесовме одлугата на четвртата средба. Значи поминаа 4 месеци. Во текот на тие 4 месеци ние имавме разговори и консултации со сите релевантни професори овде кои се занимаваат со тој период. Ние имаме од нив мислења, разговори, дискусии и одлуките се донесени со консултации со тие професори и во нашиот институт, и во на Институтот за историја при Филозофскиот факултет, така да ние не си дозволуваме да донесеме одлука без притоа да консултираме апсолутно стручни луѓе кои стрикно се занимаваат со тие проблеми, со тие настани и личности. Да почнеме од стравувањата, господине Тодоров. Иако ви припадете на помладата генерација истражувачи, образован сте и надвор во Франција, тоа може би по вашиот либерален став, што очекувате од улогата на образованието за историја или историското образование, излегува надвор од досегашните наши представи дека историчарите седнати во овие институти мора да ја служат на нацијата, дури и по цена во тој концепт да страдаат и фактите. Што би се рекло? Треба да знаат да најдат доволно обланди за здравјето на нацијата да биде на вистинското ниво. Прочитав една ваша изјава, велите дека вас ви е поблизо концептот дека историското образование треба да говори за педагогија на мирот. Тоа е вистински проблем на Балканот. Со додавка дека тоа досега што го конзумиравме некако специјалитет на Македонија, повеќе говори како образование кој има елементи на предвојничка обука на младите кои однапред треба да знаат дека живеат со волци околу себе и треба да го негуваат сонот за големата држава. И токму така, јас го имам тоа мислење, господине, тоа мислење за Македонија, но не за Македонија, него и за другите држави на Балканот. Фери тоа да се спомне. Овој е ваш заклучок кој го имате за историчарите дека треба да служат на нацијата. И видите толку и таков и печаток имаат луѓето во јавност. Дека ќе се појави некој историчар кој треба да збори за нацијата. Треба да збори за славното минато за нацијата. Тој не треба да збори да ги објасни процесите, да ја објасни сегашноста, бидејќи сегашноста е производна или на тоа минато. Значи, ние имаме во јавноста таков е печатокот за историчарите и историјата како дисциплина таа во Балканот, сепак да не го спомнуваме само Балканот, има и други региони во светот. Таа е како една дел од таа национална стратегија на државите, од кои они градат политики со однос со соседите. И тоа мора да се смени, бидејќи историјата не смее да биде роб на овие политики, особено не на националистичките политики, кои градат непријателски односи со соседите, ама знаат тие да имаат и доста негативно влијани во самото општество. Ние во изминатиот период се поделивме на антички и на словени, поради еден таков пристап во историјата која беше многу исполитизирана. Но ако сте земја обкружена со наративи која има таа тенденција, кои се реално и во државна смисла постари од вас, кои што историската дисциплина ја ставиле во функција на одржување на концептот на семоќната голема држава, вие баш немате многу избор дека сега ќе одлучи малата Македонија, рече, а ние да пробаме да го развиваме концептот на педагогија на мирот и да зборуваме ни стој дискурс за историјата. Има и тоа што го рече, држи. Сакам да речам дека сме биле соочени со од другата страна тој тип и јасно и некои работи кај нас се реакција на некои процеси кои се случуваат во другите држави. Значи конфликтот помеѓу Македонија и Бугарија, тој не е од вчера, тој е 70 години и тој се ранело веднаш самиот себе. Мислам тие наративи во Бугарија и во Македонија се подхранувале од тој конфликт. Но една работа треба да сфатиме дека некои работи ги правиме пред се за нас.
Тоа е точно, а зашто некои процеси да не ги придвижиме и ние, ние да почнуваме да зборуваме. Преку комисиите да влијаеме и во бугарското општество, и во грчкото општество, бидејќи ова се комисиите се формираат како тела кои треба да работат на решавање на еден конфликт, значи надминување на едни наративи, на едни толку жешки наративи кои предизвикуваат антагонизам и непријателство меѓу меѓу двата народи. Но да се навратам она што ми спомнавте за што спомнавте за образованието, тоа е многу многу важно. Прашање, бидејќи кај нас образованието е сватено традиционално, историското образование зборувам, тоа е традиционално. Значи, таа има за цел да гради етнички идентитет, да ги засилува патриотските чувства. И денеска имаме едно сосема ново друго разбирање, значи современо разбирање за историското образование. И тие елементи кои се дел од тоа современо историско образование, ние ги немаме во нашите учебници, во нашето национално образование. Значи, ние преку историјата може да научиме само податоци, факти, бројки, но нема никогаш да им развиваме на децата критичко мислење, практични вештини и ставови. Особено ставовите се многу важни, бидејќи преку ставовите градите почит кон другите култури, почит кон другите народи. Сега ставете го во контекст тоа во македонското општество, каде што имате албанска заедница, македонска заедница. Мислите, ако ние продолжуваме со таков тип на образование, докаде ќе не води во односите меѓу македонците и албанците? Нешто слично како во енциклопедијата на па е енциклопедијата може да биде еден пример. Стигнавме дека едните се варвари или племе што стигнале дека некои работи да точно е дека тие наративи во Бугарија може да ги потикнуваат или во Грција или во Србија или во Албанија да ги потикнуваат националистичките наративи во Македонија. Но имаме ние должност и одговорност пред нашето општество, пред нашите граѓани, пред нашите деца, млади луѓе да создаваме образование или да промовираме пристап кој нема да предизвикува конфликти во еднина. Та долго пласирана формула да ја оставиме историјата на историчарите, на крајот излезе дека сепак просторот ќе го остави политиката, давајќи си рака, подпишувајќи договор и велејќи, еве ние ќе ги избереме нашите историчари, вие вашите историчари и ќе стигнеме до некаков компромис. Тоа го отвора стравот дека ако историските јадра на академската заедница во едната и во другата држава досега имаат скромни искуства на допирање и дебатирање на темите, апсолутно е јасно дека сомнежот мора да се движи, дека кога политиката ги отвара вратите, секогаш треба да бидете внимателни, да дзиркате низ прозорецот, што всушност им е оставено на академската заедница да сработат. Господине Ѓоргиев, кога премиерот Зоран Заев во едно интервју спомена дека ќе го одбележиме Илинденското, нашиот најголем празник, Илинден и Илинденското востание, бугарскиот премиер прилично прекорно побара веднаш промптно извинување и сега од се што сум учела во историјата, на вистина не можам да препознам зошто македонскиот премиер прво им се извини, а второ што е буката кај бугарите со прилично невкусни додавки дека за оваа изјава, доколку не се изјави, извини, ке се сетиме кога ќе дојде времето да одлучуваме за вас околу напредувањето за Европската Унија. Ако темите од историјата се под ваква закана на потенцијалните опасности во иднината, мислам дека не можат на академската маса да бидат разгледувани исклучиво како историски факти. Се согласувам со вас дека политиката во овој период, па и во некоја блиска иднина, доколку продолжи со работа таа комисија, треба да стои настрана. Што повеќе, толку подобро за конструктивна работа на комисијата. Јас мора да кажам дека кај нас во Македонија тој притисок не се чувствува толку многу. Апсолутно не. Политичкиот притисок, мислам. Во Бугарија тоа е поприсутно, повеќе политичарите се повеќе заинтересирани за тоа и затоа имаше изјави таму, не само, нели, ете таа изјава на премиерот, туку и од Каракачанов дојдоа некои изјави со закани. Објективно, они се во таква позиција политичка која на нив, нели, им овозможува, може би, да играат така. Имат интерпретација дека нивниот голем успех е што стигнаа до договорот,
и тоа е нивната магистрала за која ние однапред се сомневаме дека ќе значи пораз за македонската страна во смисла на наратив кој што ние досега го познававме како наша историска приказна. И дека дрскоста од другата страна е само навремено предупредување што ќе се случи како епилог низ ова академска расправа. Тоа да, може би се создаде таков печаток. Меѓутоа, апсолутно ние кога разговараме со колегите од Бугарија, разговараме на равноправна основа. И самото тоа што сме ние на маса со нив и што отвараме многу чувствителни и сериозни прашања, мене ми дава за право дека ние можеме да стигнеме до резултат во тие разговори. Тоа не значи дека ние апсолутно ќе, како што е многу фреквентен зборот, ќе признаеме ние некои работи кои до сега не сме ги признавале. Не станува збор за такво нешто. Значи, таа комисија работи на равноправни основи. Таа комисија дури и која ќе донесе одредени усогласени заклучоци, не значи дека тие заклучоци важат неприкосновено за двете историографии, дека сите ќе мора да се држат до тие заклучоци што ќе ги донесе таа историографија. Ние само ќе дадеме препораки до владите како да се надминат одредени проблеми и недоразбирање во учебниците, зошто би требало одредени настани или личности, ако сметаме дека треба да се слават заедно, зошто треба да се слават заедно, кои се тие елементи што ние ќе ги излечиме од тие настани личности, кои можат да не спојат како два народи, како две држави, и на база на тоа да го градиме добро соседството. Неминовно ќе останат прашања кои ќе бидат нерешени, кои ќе бидат злоупотребувани политички, меѓутоа колку подолго трае диалогот, толку е подобро сметам за двете страни. Несомнено, не мислам дека диалогот има нова вредност, може би да ги видиме стојалиштата, ако вашиот колега од другата страна, Илчев, се уште смета дека може да дава изјави дека македонизмот 100 години живее на митови и легенди, не мислам дека, еве тоа е вашиот колега во комисијата, не мислам, предпоставам дека е лесно после таа изјава за пред новинари да се вратите сега во академската расправа и да речете ова е за публика, ајде сега ние сериозно да разговараме. Господине Тодоров, формулациите кои досега ги користевте, зашто сте успеале да најдете заедничко разбирање меѓу двете комисии, едни ги оценуваат како скромен учинок, тоа не е клучното прашање од мојот разговор, туку неразбирањето за таа тенденција, зошто сме тргнати, остварувајќи ги целите на договорот за добрососедство и пријателство, дека сега почнуваме да означуваме етапи во кои успеавме да се договориме. За цар Самил дека ќе го славиме заедно. Успеавме да се договориме дека браќата Кирил и Методи ќе ги славиме заедно. За мене во никаква логика е доволно дека двете комисии утврдиле дека во третманот на овие личности ниту едната, ниту другата страна не претерува во значењето, интерпретацијата што ја дава во својата историографија и точка. Ако мислите на прашање во однос на тоа дали е доволно или не е доволно, оние коментари некои кои ги слушавме, 70 годишен конфликт нема да го решиме со 3-4 гледања во Софија и во Скопје, да беше така. Не, јас се прашувам за тенденцијата заеднички, тоа е тоа. Видете, заедничка историја се разбира дека имаме, ние на Балканите тука имаме заедничка историја, не само со Бугарите, имаме и со Грците и со Албанците. И науката дава дефиниции што се во однос на тоа што е заедничка историја. Ние имаме заеднички историја и во Југославија, и со Србите, и со Хрватите, и со Словенците, и тоа не можеме да го негираме. И не треба да го негираме. Што разбирате? Значи терминот се договоривме дека заеднички ќе ги славиме? Вака, еве сега, ние договараме, ние на средбите на комисијата, вака да објаснам малку и за јавноста што работи комисијата, мислам дека е значено. Ние се договараме во однос, дискутираме и се договараме во однос на некоја личност. Ние ги даваме препораките до владите. Владите постапуваат и одлучуваат дали ќе ги прифатат нашите препораки или нема да ги прифатат. Што значи тоа? Тоа значи дека наместо да се караме за некоја си личност која живеела пред 1000 години, може и да биде предмет на еден конфликт, спор на такво ниво што доаѓа да една држава и прети на другата држава
заблезво во ЕУ, ние едноставно можеме и тие личности заеднички да ги чувствуваме, да ги одбележуваме. Се зависи кој термин ќе го одбереме или кој формат ќе го одбереме за тој настан при одредени годиштици или јубилејни настани. Не значи тоа дека секоја година ќе се среќаваат со венци да одат по гробови или по одредени споменици. Значи дека одредени личности, наместо да бидат извор на некој символичен конфликт, тие може да послужат и за приближување на народите. Што им фали на германците и на французите кои се караа околу Карло Велики денеска? Не јас го прифаќаат и едниот и другата држава го прифаќа. И при тоа, оно што е најважно, што е постигнато во тие процеси во Европа и тие позитивните европски пракси кои се обидуваме и ние да ги примениме, е, не можеме нек да национализираме или етницизираме некоја си личност од преди илјада години, која не таа личност не споделувала такви идентитети. Не можеме ние нашата сегашност и реалност да се рефлектираме 200, 300, 500 илјада години на назад. Многу е битно тоа да направиме разлика. Не, ние се обидовме тоа да го правиме. Па не само ние, да, точно, ние се обидовме, го правевме и се уште некои интелектуалци го прават тоа. И тоа треба да се каже. И во другите држави го прават. Секој сака да се однајде како се околчуваат една одредена територија, нивна која сака да... И веројатно разбирате дека затоа сега чувството дека кога правите политички договори меѓу владите, имате и атмосфера во која луѓето тоа го препознаваат како тотална капитулација, предавство. Не станува збор ниту за капитулација, ниту за предавство. Ја не знам ни што може тука, не се користат и термини, сега... продавање и не знам си што. Ја не знам искрено како се прави тоа или како може се продаде историја, но одредени личности, стварно тие може да бидат споделени од повеќе народи, од повеќе денешни култури, современи. На Бугарија, на Македонија и Грција, на Македонија и Србија, Србија и Бугарија. И тука нема ништо лошо и ништо страшно. Нема да исчезне нацијата поради тоа. Не, нацијата, ние денеска не сме да не се чувствуваме или декларираме македонци затоа што мислиме дека само пред 2000 години се декларирал македонец. Патем де се ни декларирал, неко така. Значи, многу е важно да сватиме прво, да деполитизираме таа историја и да не ја сведуваме на... Дури, да не вулгаризираме. Дури додавка ова, дали кога зборуваме дека тоа е македонец пред 1000 години, еднакво е важно и да речеме оти сега пресекот е македонците наспроти бугарите во оваа модерна смисла на две држави. И тој кој што го предводел царството, во модерен контекст не можеме да го поврземе директно со тоа што значи денеска современата бугарска нација. Кога зборуваме за пред 1000 години. Видете, во историјата има една работа и на сериозните универзитети и центри каде што се изучи историјата. Една од првите работи кои учат дека во историјата се е предмет на промена и ништо не е фиксно. Тоа не се фиксни категории идентитети замрзнати во времето. Тие се подложни на промени. Одреден термин има свое значење во одреден период. Во контекстот во кој постоја, во кој се шира, во кој се развива, во кој се осмислува. Така што ние не можеме, и повторно ќе кажам, ние не можеме да рефлектираме нашата сегашност на 200, 300, 500 илјади или 2000 години на назад. Ние мора да го разбереме до времето во тој контекст, во тоа време. Ма не можеме да викаме дека, не знам, постоеле етнички македонци пред 2000 години, или етнички бугари, или, не знам, етнички грци. Значи, многу е, затоа кај уште еднаш ќе кажам, многу е важно и елитите, и интелектуални, но и политичките елити да не го злоупотребуваат, да не злоупотребуваат историјата за некои си нивно политички потреби. Господине Ѓоргиев, кога стигнавте до Прличев, за кој имате согласност за некаков текст, се обидувам да препознам дали всушност македонската историографија правела некакви фалсификати во однос на Прличев или го својатала на начин на кој што бугарите не можат да го разберат. Од се што можеме да провериме, не сме биле во таква опасна историска зона. Оно што Македонија секогаш сакала да го интерпретира во поглед на Прличев е неговото значење за нашето културно наследство. Но кога зборуваме за Прличев, проблемот можеби сега може да дојде во онаа другата комисија која ќе расправа исто така за личности од историјата. Не можам сосема да бидам сигурна дали на грците ќе им се допаѓа да се впуштат во оваа полемика и да не биде дека
Таман се договоривме со бугарите, да, тоа е бугарски учител, но исто така бил учител и во Тирана за Македонија е важен по неговото творештво, но на некој начин долгиот престој во Атина, на крајот и Ловорове Венец и првата поема се некако, како се вели тоа, грчка приказна во измасна смисла, ако сакат грците тоа да го експлоатираат. Ви навестувам, дали всушност вие повеќе со станоци ќе треба да имате со втората комисија која ќе разговара со Грција, затоа што во принцип не знаеме како другите страни ќе настапуваат по однос на овие прашања од различните периоди? Според мене и според нашиот дел од комисијата, Прличев е една од тие личности кои можат да бидат споделени и да бидат мост на една добра соработка меѓу не само меѓу Македонија и Бугарија, туку како што рековте и Грција да се вклучи, па дури и Албанија. Затоа што тој припаѓа на неколку култури. Годбрев како вистински пример кој што всушност може да сведочи за тоа што Тодоров се обидува да го објасни како повеќе идентитети не во етничка смисла, туку повеќе идентитети тој што ги носи ни своето творештво, ни својот друг ангажман кои за различните држави денеска современи може да бидат значени на различен начин. Апсолутно. И нашата дискусија со бугарската страна одеше во тој правец и ние тука прилично добро се разбравме дека тој е надсподелена личност кој припаѓа и на бугарската култура, важен и за бугарската култура и за бугарскиот народ, меѓутоа важен е и за нашата, за македонската, и од друга страна изворедно важен за грчката. Меѓутоа, јас не сум сигурен колку грците ќе сакат да се вклучат во сето. Тоа треба да се... Не, поради моментот на ставање точка кон грчката приказна, веројатно не би сакале него да го стават на листата на... Дори они во времето кога го добива, нели, тој Ловров Венец не бил толку подоцна примен од грчката јавност, бил помалку и нели маргинализиран, така да тоа е прашање кое може би треба да го постави на дневен ред македонско-грчката комисија. Од причини за неговото произнесување околу другите прашања, веќе на вториот конкурс, мислам дека е со втората поема, чудно, дури и во тоа време, одлучила комисијата дека таа година нема да се жирира и нема да се добие наградата, веројатно бидувајќи се да се заштити сега од Прличев, кој што во првата го нарекуваат вториот Хомер, веќе за една година поради другите различни ставови кои не се допаѓале на... Така, тој го променува својот став во однос на патриаршијата, во однос на елинизмот, почнува да станува повеќе словенофил, почнува да го менува својот идентитет. Тоа се тие флуктуирачки идентитети што ги спомна Петар. И поради таа негова промена станува антипатриаршист и веќе грчката страна не сака да биде нели, дел од нивната култура, од нивниот начин на размислување. Тодоро, вие се уште не сте стигнати во фазата кога разговарате за учебниците директно, но ми се чини дека во овој момент штиклирајки и миња што загубивме, што добивме, предпоставувам имате разбирање сега. Луѓето го живеат својот скромен, едноставен живот денеска и овде, мислејќи на иднината и помалку фрлаат око на оваа историска перспектива што денеска треба да ја подцртаме. И веројатно затоа не можеме да довидиме еден важен момент кој што може би ќе ја збогати историското образование, ако можем да речам, во соседните држави, а тоа е досега скоро нула во третирањето на македонската историја, воопшто споменувањето на македонците, а низ овој процес, веројатно тоа и бугарите, и грците ќе мораат да го сторат, ако двете комисии успеат да постигнат солиден компромис. Прво една работа... околу она, дали едната страна добива, дали другата страна губи. А мислам дека во тој процес треба двете страни да добијат. А ако едната губи, другата добива, тогаш ти што од ова, од тој пристап на решавање на конфликт. И моје мислење е дека до сега двете страни добиваат врз основа на нашата работа. Нормално резултатите може да ги очекуваме уште утре, најте после средбите, но треба малце и време да помине. А во однос, да, јас и пишував една колумна во однос на учебниците и некаде мислам дека и го изјавив тоа дека комисиите се исто така можност македонската страна да им укаже и во Бугарија и во Грција, односно на бугарската и грчкиот тим во комисиите, за одредени пропусти кои се однесуваат на нас, на представата за нас македонци.
знаете, и дори кога ве нема во некој учебник, тоа кажува многу за една држава. Е, сега е можност да им кажем, извинете, да, ова бидејќи ова се комисија на паритетна основа, тоа значи дека, извинете, но нас не ни се допаѓа овој начин тука, како не дека не ни се допаѓа затоа што така би се посакало утринота. Колку за да направиме реципроцитет, тука е едноставно не... збор да се задоволат и академските научните стандарди и принципи на работа. Во насока, повторно ќе кажам, во насока на педагогија на мирот и култура на мирот, развивање на добри односи и меѓусебно почитување помеѓу народите, бидејќи не она што го гледаме ние во изминатиот период постојано е само некои си кавги, надмудрувања, стереотипи, конфликти помеѓу државите. Конфликтот е, сега ќе направиме на дигресија, ма конфликтот помеѓу Србија и Косово, не конфликт помеѓу Србија и Косово, тоа е направен како конфликт помеѓу Србија и Албанци. Уште толку, уште повеќе да го решите. Тешко да го решите како таков. Затоа многу е важно овие комисии. Мислам дека имаме и добра прилика да го кажеме и во Бугарија и во Грција за тоа како се представени македонците и дека треба се даде исто така простор на историјата на македонскиот народ да се во да најде свое место во бугарските и во грските учебници. Впечатокот е дека не може да излезе ништо добро ако го правиме под притисок на политика која знае дека секој од соседите, користејќи го правото на вето за било каков чекор во аспирациите на земјата, ќе биде принудена да попушта, оди дотаму тоа да го посматраме само исклучиво во тој политички атар и прилично малку време да отвориме дебата дека ние можеби досега немавме сила да разговараме дека нашите учебници не треба да ги погледнеме уште еднаш, дури користејќи го терминот за ревизија, кој сам по себе не значи да ги уништите историските факти, дека ние имаме важност и предизвик да ги отвориме учебниците, гледајќи собствената намера, собствената потреба на држава која финансира образование, што правиме околу тоа. Лесно е да превземеме по Кембридж програма учебници за се останато, а за ова досега бевме прилично конзервирани дека тоа е работата која не грее, делете ја парчете, пак ќе биде наша најмила и дека секој рефрен од другата страна, кој што вели како кај грците Македонија е една и само Грчка, го одржуваше тоа на постојан само судир во кој нема продуктивна патека. Ако не беа овие комисии, мислите дека внатрешната историографија, академска заедница, ке имаше таков притисок кон она институционално образование, дека е време по тезата на Тодоров, дека мораме да поразговараме за друг речник во македонската историја? За жал не мислам така. Мислам дека на Балканот работите во сферата на историјата, доколку не бидат поддржани политички, колку и да звучи тоа нели вулгарно, тешко се поместуваат. Барем досега искуството така покаже. Дека потребно е да дојде една политичка подршка, макар иницијална, за да тргнат работите и при тоа, за жал, мора и во текот на процесите таа подршка да биде присутна, да не биде наметлива, да не биде... Искуствата покажуваа дека најавторитарните режими на Балканот всушност изврно леглото го има во клучните институции на трустот на мозоци на умот. Дали е тоа САНУ, дали се тоа институтите за историја, тие некако беа придружбата или леглото главно на се што во политика експортираше етноцентризам и идеја за голема држава. Така е. Во суштина во тие неколку сфери од тие обществени науки се кријат и најголемите национализми на Балканот, кои ја штитат нацијата, државата и кои ги создаваат тие историски митови и наративи. Меѓутоа, доколку државата дава подршка, меѓутоа ја остави, ето како во овој случај, работата на тие комисии и на историографиите да сами носат одлука, да имаат голема слобода во тоа, тогаш мислам дека може после известен период дури да ако навистина тој процес фати корени и увидат луѓето и самите припадници на историографската фела дека тоа е добро,
тога што тој процес е незапирлив, ке се продолжи понатаму. Меѓутоа, во тие иницијални, во тие почетоци на таков еден процес, за жал, јас мислам, оти е потребна политичка подршка овде на овие процеси, бидејќи ние сме се уште далеко од западните обштества, за да може до таква автономија да имат таа историографска мисла, бидејќи, како што рековте на почетокот на емисијата, се хранат тие национализми едни од други. Ние секогаш оправдание на огиме, ама видете во соседите, кај соседите што се случува, истото и ние го правиме. И при тоа, тие најмалите национализми, најситните, најнемокните, како што е македонскиот национализм во однос на сите други, најмногу страда. Ние сме најнемокни со национализм да се спротиставиме на грчкиот, на бугарскиот или на српскиот. Едноставно не можеме. Ние сме помали, помлади од нив и затоа треба многу мудро и трпеливо да играме во таа област. Овде правиме пауза за реклами. Се враќаме назад во емисијата. Тодоров спомена во најавата дека 19-тиот век веројатно ќе биде вистинското искушение. И предпоставувам дека тука ќе има малку повеќе заинтересирани, зборувам сега и од ова политичката класа, затоа што во 19-тиот век веројатно ќе чепнеме до генезата или приказната на една од клучните македонски политички партии и тоа предпоставувам ќе ги врати работите повторно во политика. Не знам дали ќе допреме до генезата на ВМРО-ДПМНЕ, не верувам, ниту пак имам. Не, ВМРО-ДПМНЕ се смета дека генезата е. Добро, да, знам зашто мислам, да, затоа велам ниту пак имаме намера да одиме во тој правец. И ту ми интересираат ниту ВМРО-ДПМНЕ, ниту пак СДСМ. Ако гледаме така и СДСМ, може се бара генезата, нели? Кај првите социалисти, кај комунистите. А ќе дојдеме и до тие прашања, тоа е поврзано со Втора светска војна, нели? Така што мислам дека тоа не треба воопшто да се гледа ова прашање из таа призма. Точно 19-тиот, 20-тиот век ќе бидат можеби најжешките, така се предпоставуваме ние, јавноста предпоставува. Но се додека не седнем и додека не почнеме да разговараме, не би сакал нешто да предоцирам од напред да кажувам. Еве сега зошто ќе се обидам да го направам тотално прост и чист тој поглед кој што е како малку да гледате спортски натпревар. Едни велат, можеме да прифатиме пораз низ овие фази во смисла на тоа го дадовме овој, го дадовме овој, го дадовме овој и сега ќе стигнеме до Втората светска војна, ако не изборат победа, намерно го користам тој термин, само ќе потврдат дека се политичка алатка. И сега што сакам јас да ви споменам зошто е таа непријатност во јавноста. Да речеме, Бојко Борисов и Зоран Заев дојдоа во Скопје и се поклонија во монополот од каде што се депортирани евреите од Скопје. Ја гледате сликата и велите 21. век, конечно двајца современи премиери дошле да се поклонат на жртвите, но во истиот момент, кога едниот од нив не дава никаква изјава, невозможно е да мислите дека овие еднакво представуваат држави кои немаат проблем со оваа приказна. Значи, Борисов не може да биде Зоран Заев во монополот, тоа сакам да ви кажам. Добро, ма претходно не ни доаѓа. Сега пак ете, на се најде сила Бојков. Не сакам ниту да му бидам адвокат на Борисов, ниту пак на Заев. А јас очекував можеби дали ме разбирате што се замките. Јас лично како историчар очекував и повеќе да каже Борисов, можеби да каже нешто, но имате во предвид дека па претходно никој не ни доаѓал. Како било користено тоа прашање во Бугарија во однос на евреите. И така што да оставиме простор, јас се надевам еден ден дека политички представи на Република Бугарија ќе најде, ќе смогне сили да се извини или да одржи говор во контекст на Холокаустот или депортацијата на евреите од Македонија. Оставам просто, јас се надевам и би сакал да слушам и тоа би била многу добра порака од политичарите во однос на градење на едно општество, на толерантни општества пред себе, бидејќи ние со антисемитизмот не сме раскрстиле на чисто. Не зборам само за антисемитизмот, зборам за...
толеранцијата не може да биде лажно градена на ставање целофан на работи и ако бугарската историографија не ја чувствува одговорноста за својата улога во некакви други фази, не може македонската страна во тоа видете, да компензира бугарската... на нивото, добро, доволно е што дојде. Не, видете, бугарската историографија тоа е сега комплексна работа. Во бугарската историографија имате секакви историчари, имате либерални историчари кои се доста критични во однос на тоа, на новие прашања и не само нови прашања во однос на Втората светска војна, него и други прашања од бугарската историја. Така што да не ставаме во јас се компресирам затоа што на тој начин сега процесот се обидуваме да го... Јас се разбирам, ама јас имам некако должност и кон колегите кои ми се во Бугарија да не ги ставам во искош со некои други историчари. Така што, но во контекст на политичарите и нивната улога и во овој процес во однос на комисијата, тие имаат, доколку го подпишале договорот за добро соседство помеѓу Македонија и Бугарија, па и овој преспанскиот договор за односни мир. Значи не е доволно само да отидат и да го дадат подписот, тој иде. Они треба да работат институциите, треба да работат политичарите, треба да ги најдат луѓето со кои може да работат во институциите, да се работи со луѓето, да се работи на имплементација на договорот. Не е доволно само да подпишете. Тоа не значи дека луѓето преку ноќ одеднашка станаат толку насмеани, се гушкаат по улици, е, каде си Бугарин, каде си Грк, мислам, мора да се работи со луѓето. Тоа комисијата е една од институциите која треба да работи во таа насока. Јас разбирам оваа забелешка во смисла на тоа дека ако македонските политички полови останат по однос на овие прашања поделени на капитулација, пропаст, другите идни на спас за Македонија, тие всушност го трасираат повторно патот дека тој тип на фрустрација, на голема загуба, предавство од некаков собствен лидер, подарок на другата историја или држава, може само се уште да го грее тој мит за ново историско полувреме во кој работите ќе може да се токму така, да се тоа не е здрава почва за друга. Затоа велам политичарите имаат голем и ние историчарите имаат одговорност за тоа што пишуваме и што зборуваме. Нашиот збор тежи, нашиот збор влијае на многу луѓе да градат ставови. Она тоа што го пишуваме ние има одраз на општеството. Досега гледавме дека чини пари. Ма видете, добро се јас не знам, не сум ревизор некој финансиски, но во однос на тоа што е искажано како збор, тоа што е напишано како историска мисла што се создава во нашето општество, тоа има влијание потоа и на политичката мисла. И како се формираат и политиките. Затоа и немаме одговорност. Значи како академски граѓани, како интелектуалци, како историчари, но и политичарите имаат голема одговорност. Многу е лесно да тргнете и да ги делите луѓето на патриоти и предавници и да си ја партизирате или да си ставате монопол врз одредена врз македонштината, еве да кажеме, или некого да посочувате ако не се сложува со да му речете а ти си бугари. Политичарите многу лесно се фаќаат за национализмите, ама притоа не им објаснуваат на народот кои се последиците. Зар мислите дека Милошич и Тужман кога се фатија за национализмите во Југославија им рекоа на југословените, на србите некои те, ама знаете тоа ќе чини 151 мртви, милиони раселени, економијата уништена. Никој не им го збореше тоа. А последиците ги видовме. Многу е лесно да се фатите за национализмот и да ја мобилизирате, да ги мобилизирате масите. А мора да се размислува за последиците и за одговорниците. Поради тоа е апел мое како член на комисијата дека мора да постои посветеност на политичките елити во овој процес, во процесот на добрососедство и градење добри односи помеѓу Македонија и соседите. Во македонската транзиција клучните политички фактори во Македонија се гледаа низ нишан, особено по овие прашања за односите со соседите. Денеска прават една фина историја на бесчестието. Затоа што не заборавам дека кога имаше можност ВМРО-ДПМНЕ да стигне до договорот, тоа беше таква одвратна атака од СДСМ дека тоа е конечно предавство на Бугаринот Лјупчо Георгиевски. Ние внатре го одржувавме постојано отворен тој судир за сега да дојдеме до ситуација кога новиот СДСМовски лидер ќе успее да заврши таа приказна што не почнува со него, туку финишира. Ако политиката понекогаш брза во гестовите кон своите пријатели, да речеме Зоран Заев, кога го причека Бојко Борисов на првата меѓувладина седница во Струмица, одлучи на еден споменик, и тоа е таа интервенција која ми се чини дека е недопустива, да тргне загина од бугарски фашистички куршум, темек бугарски па и не мора да стои оти гостинот. Од Бугарија загина од фашистички куршум.
Тоа звучи како неодговорно ретуширање и може би големо прашање, а Бугарија се справила ли со тие прашања? Која била, што правела и зошто конечно на Бојко Борисов би му било проблем да се да стави венец пред споменик на кој што пишува дека некогаш тоа момче загинало од куршумот на некако бугарски војник. Да, такви интервенции политички, нели, се не дозволи. Апсолутно не можат да се прават такви интервенции без притоа да има сериозна суштинска дискусија, подкрепа, советување за тоа. Тој настан се случил и доколку постои и во нашето општество, и во бугарското општество, поинакви некакви нели, толкувања, гледања на тоа, тоа треба да биде првин дебата на стручни лица, на професионалци, и потоа да, ако треба да се донесе одлука, да се донесе. Не може да се интервенира така од политички аспект во одреден. Во чест на гостинот. Да, абсолютно, не се согласувам во тоа. Притоа, кога се случувале тие настани во тој период од Втората светска војна, да бидеме нели малку и фер, некои работи, некои настани се случиле, притоа може би учествувале луѓе од тука во тие настани, кои ние сега ги сметаме, нели, како наши, не знам, важни моменти на жртви, на нели, патење на македонскиот народ. Понекогаш треба да внимаваме со тоа. Што сте толку предпазливи, секако имало колаборација. Тоа сакам да го кажам. Не мора да значи дека, ако Благо Јанков мучето е убиен прва или задача, било кој... Прва задача да. На освојувачот е да се обиде да пронеда јата цина. Може би тоа е... И наши луѓе учествувале во тоа, така да веднаш да се цела една нација поистоветува со одредени нели злодела, треба да бидеме внимателни, коректни, и притоа во сите тие, еве, ке има може би и други моменти кога ние ќе дојдеме на работа во тој период, кои бугарите ќе ги стават на маси, и притоа на вистина треба да ги погледнеме повторно, уште еднаш одредени настани личности, видиме објективни, и доколку има простор, се разбира, повторно во однос на таа добрососедство, на тој договор за добрососедство, да се направат одредени, не ревизии, него подобрување на толкување на одредени настани личности. Јас само така го гледам напредокот во работата на комисијата. Тодоров, кога ние аматерски разговараме што може да биде вашиот ученик, односот е, сега заминаа во Софија, таму ќе им ги отворат сите архиви и ќе им речат, видете, овој се пишал бугарин, видете, овој се пишал бугарин, и тоа е како некакво уверение што станува доволно вие да речете, да, разбираме. Има ли доволно време? Има ли доволно разбирање на двете страни дека поважното од конечното резиме или заклучок е сепак двете историографии да се допрат на прашањето на контекстите? Тие во се што се случувало на Балканот се исклучително важни, со модерен речник велиме, ад хок се правеле непринципиелни коалиции. Вие сте ги менувале условно страните, затоа што особено периодот кој што е за вас професионално значен, а тоа е османлискиот период, во една сосема друга димензија, на различен начин во одреден период делувале овие што нас не се важни. Вака, прво, нашата работа не се однесува на историографиите, а ние имаме и немаме намера да им кажуваме на историчарите во Македонија и во Бугарија, слушайте, се, од утре, овака е работава. И ние нема да изиграваме некој си тело на цензура при политбирото на едната или другата партија на власт во двете држави. Туку нашата работа е во однос на учебниците, да ги препознавате, точките кои создаваат конфликт, бидејќи и реално и во едните и во другите учебници гледаме дека има интерпретолкувања и пораки кои не се пријатни ниту за македонците, ама очигледно од она што го слушнавме од бугарските колеги. Ама конфликтите доаѓаат од нарративите за контекстот во кој што точно, делуваме. Точно, нарративите. Ние даваме препораки до владите, односно до соодветните министерства, кои, ако сакат и ако сметаат за сходно, ако политиката во двете држави смета за сходно дека треба да ги примени при изработката на новите учебници.
во однос на, на тоа изворите, ама ага, пишувал овака, видете, прво, немам намера, ние, јас лично немам намера материјална расправа да водам со моите колеги, ќе нема крај таа комисија. Она што е во однос на документи, аха, пишува Бугарин, пишува ова, видите, изворите не се само да земете да ги препишете. Знам, тие се толкуваат. И толкувањата се резултат на, на развојот на, и толкувањата кои ги применуваме се резултат на развојот на историската наука. А при тоа применуваме и различни теории од другите дисциплини. Така што не е едноставно тоа, аха, пишува Бугарин и готово. Ке ни го земат. Јас, а, леле, са, шо, не го земат. Да, и при тоа нема никој да биде ниту поразен, ниту, ниту победен, ниту па ги го даваме, ниту ќе земеме некого. Дали сте забележиле, се сумнавам дека дури овие најжестоките критичари на овој процес, особено на социјалните мрежи, во процент во кој што ги има, не може да, да како се вели, да не предпоставиме дека меѓу нив има од таквите кои отишле во Софија и го соопштиле својот бугарски происход и земале пасош во прилично голем број од Македонија, сеја во 21 век, во последните 20 години. После некакви 100 години, ако не го разбираме контекстот дека во Европа беше невозможно, ако не направите друго чекирање, ке имате на крајот чудни резултати. Во таа смисла зборувам дека ова рече дека е бугарин, не може да биде веродостојната. Јас до дека работев, дека истражувам војниот архив во Велико Трново, од бидејќи таму се јавуваат за потврди дека нивен предок, дедо, прадедо бил војник на бугарската армија. И од може да слушнете од луѓето внатрешно работат архив дека се овоти албанци да бараат бугарски пасош, што не ги прави бугари, се разбира. Така што да, мислам дека треба да многу работите поубаво и потрезвено да ги гледаме, а не така на прва едноставно и со емоции. Уште една пауза за реклами. Господин Ѓоргиев, малку го допревме прашањето за 19-тиот век и прогнозата дека тука може би ќе биде најгусто со со бугарската страна. На што точно мислите кога го лоцирате тој проблем периодот на 19 век? Добро, тука веќе е период кога море и може да се зборува за нации, за, за етноси, за формирани нации. Имаме национални држави формирано. И од таа причина тоа е период кога тие национални држави, нели, околу Османската империја почнуваат, ги почнуваат своите аспирации за територијата на Македонија. И при тоа, тоа население кое... Ако поврзаме дека тоа е периодот во процесот на создавање на современата македонска, современата македонска нација, 19-тиот век, и ако сме се уште тврдо убедени дека бугарската позиција се уште е едно големо ништо до 44-та и потоа некаква вештачка политичка творба за која вашиот колега Илчев дури кога го коментира македонскиот јазик смета дека тенденциозно во правописот се обидовме да го оддалечиме што повеќе од бугарскиот додавајќи му српски српски знаци. Сосема извесно сте во право дека ќе почне таа расправа од периодот кога реално можеме да зборуваме за создавањето на македонската современа нација. Да, во поголем дел од бугарската историографија преовладува тој став во официјалниот национален наратив на бугарската историографија, преовладува тоа дека населението овде кое живее, поголем дел од населението словенско е бугарско население и тие тоа го подкрепуваат и со документи, и со архивски, и со извадоци, весници и понатаму, и други извори. Меѓутоа, тврдењето дека во тој втора половина, во таа втора половина 19-тиот век не започнува овде едно движење на македонското население за создавање на собствена етнонационална заедница, исто така е неодржливо. Изјавите, нели, на колеги мои, на други професори од Бугарија, можат да се споредат со изјави на други либерални историчари од Бугарија, кои го зборуваат токму обратното, дека македонизмот не може и е не историски, не точно да кажеме дека е резултат на 44-та и
создавањето на Социјалистичка република Македонија. Туку и самите ти историчари, либерални во Бугарија, тврдат дека почетокот на македонизмот е втора половина на 19-тиот век, со првите македонисти, кои, колку и да се тие во тоа време, би рекол, маргинални, колку и да немат влијание во македонското обшество, тие постојат. И се присутни и Пулевски, и Чуповски, и Мисирков, и Македонски Димитар. Споредба само да ви направам. 1870 отец Паисий Хиландарски ја објавува славјано-българска историја, во која, бугарите, современата бугарска држава, го земат како почеток на будењето на бугарската и формирањето на бугарската современа нација. Меѓутоа, треба да знаеме дека тој станува популарен во Бугарија 1860-70 години, кога Марин Дринов го вади пред јавност. Значи, тој е едно 100 години непознат за бугарите. Е, сега, немат право бугарите нас да ни викат дека овие се маргинални, никој не знае за ни, вие потоа, како историографи, нив ги под лупа голема ги ставите и ги на пиедестал. Затоа што сакате лажна приказа. Истата работа се случува и формирањето на бугарската современа нација, само што кај нив тоа се случи може би стотина години порано, кај нас се случи 100 години во текот на 50 години подоцна. И од тој аспект они немаат право на нас да ни да негираат процеси објективно кои постојат, за кои постојат документи, кои за кои е напишана литература и надвор од нашата историографија, дека не е коминтерна таа што го создаде македонскиот народ, ниту е јасно од 1944. Тудоров како помлад и образован надвор, како човек кој што имал шанса да види или непосредно работи на една друга приказна дека 21-виот век, дури кога говориме за историја, зборува и размислува со алатките на 21-виот век. Кога ќе се вратиме назад во Македонија, постојано на властите им не достига разбирање, пари, ова работа да ја подигнат, дека денеска морате да бидете дигитално присутни со своите факти, дека тоа од 20-тиот век, дека ќе одите во историскиот архив и ќе ги земете, едноставно веќе не може да функционира. Немањето доблеста дека државата мора да инвестира и да создаде нова генерација на историчари, сериозно образувани, кои ќе можат да го разбират и тој концепт педагогија на мирот. Се теми кои се адакта. Ние се уште се бориме на таа линија на судирот, новото и старото во нашите институции, а ова во која дописен член е професор Ѓоргиев, Ману, само потврдува дека никогаш не знаете од каде ќе се изненадите, дури и од клучната институција, кога ќе седна да напишат книга. Светот се менува брзо, ама ние некако отпорни сме, знаете, на некои промени. И не знам зашто како некој страв да постои да прифатиме некои теории, некои толкувања во обштествените науки. Мислам дека мора да се прилагодуваме. Остана мислеме дека за нешто друго треба брзо да чекориме, ама сега историчари, логично е дека тие се затворени во некако обштествен подруб и истражуваат. Да, кој ќе им отвори некој врата, се шокира, гледа некој дошел. И околени се, окружени се со книги и со прашина. Историчарите, пазете, како што реков, значи светот се менува, историската наука еволуира, еволуциите кои се случувале, развојот, ајде вака поточно да се изразам, развојот кој се случува во историската наука многу споро пробива во Македонија. И тоа е, може да дискутираме и да дебатираме за причините зошто е тоа така. Ви спомнавте на почетокот дека постојањето и на овие другиве наративи во соседството некако и го притискаат. Како помала средина, не мора да се браниме. Национализмите во природа се дефанзивни. И ние, по тие некои влијање процеси, не само надворешни, туку и внатрешни, некако потешко ги прифаќаме тие промени. Прифаќањето на овие современите пристапи во изучувањето на историја, или пак деконструирање на некои митови, тоа не значи дека вие деконструирате нацијата, или дека нацијата од утре ќе престане да постои, и ние ќе исчезнеме како македонци.
мислам дека треба да се ослободиме од тој страв, треба да прифатиме наше, за нас е подобро да разбереме стварно како се развивало, каква историјата на македонското општество и да разбереме сегашноста, бидејќи како што реков ја Божедова, таа е плод на некои си настани процеси од минатото. Толку подобро за нас како општество. Рувајте. Многу е лесно, многу е убаво да си сонуваме и да си мислиме на некои бајки. Де нам ќе си сонувам јас, а, Александар одел, освојувал, дека колку бевме моќни славни, или ние Кирил и Методи ги ја даде писменост, односно ние ја дававме писменост на сите Словени. Тоа се бајки и тие не ни помагаат нас. Само може да си живееме во бајки, а при некои случаи бевме како може да ни создадат и конфликти со соседите, кои исто така имаат некои такви пристапи во однос на минатото. Затоа мора да се прилагодуваме, не само заради не заради соседите, пред се заради потребите на нашето општество, да создаваме нормално, современо, цивилизирано општество, а не некој општество што се мало во гради колку му е славна историјата, а при тоа тоа да бидат само со ништа, ништо повеќе тоа. Ако историската наука треба да остане во рамките на одговорноста, што е незиното поле, предпоставам дека ова зашто зборува Тодоров за лесно кажан збор и описи за големината, може да ги препорача да пишуваат холивудски сценарија за ликовите кои што се уште не се открине. Некои велат дека се што знаат луѓето надвор кои немаат ниту време, ниту интерес да читаат на овој начин историја, може би Оливер Стоун повеќе направил за да знаат кој е тој Александар Македонски. Сега нас описот може да не ни се допаѓа, но во основа може да се препорачаат себе си за холивудски сценарија и да ја ослободат историската наука од таа слобода и страдата да ја пикаат во академското. Јас мора да кажам тука не за да го рекламирам институтот, меѓутоа последните изданија на институтот, кои се во најголем дел минатата година, донесоа квалитетно нови текстови. Тоа се релативно нови книги кои излегоа некаде октомври, ноември, декември. Меѓу нив е еден многу квалитетен зборник за цар Самуил, во кои ставовите на одредени наши научници се навистина ставови на светско ниво. Излегува многу други, неколку книги кои третираат проблемите со соседите. И во тој аспект, младата генерација која доаѓа е веќе по-ослободена. Се уште, нели, тоа не можеме да кажеме дека е врв да се споредуваме со некои европски, нели, историографи, меѓутоа има сериозни поместувања и во тој поглед мислам оти ќе има уште поголем напредок понатаму, а ќе зависи процесот и од овој и од процесот на нашата работа. Добро, само да заклучам дека професурата за двајцата подразбира дека ако сакате да ги да го задржите статусот, обврзани сте да имате трудови со импакт фактора, како е во прашање историја, предпоставувам импакт факторот ве носи на пазар во кој некој тоа ќе сака да го печати, ќе мора да ги има елементарните стандарди на пристојна современа научна дисциплина. Така да не ќе можете да раскажувате магични митови од соседството. Не завршува терминот, имате само што... Да, колку што знам, мислам дека е изземена историјата. Од импакт факторот. Има лек специјалист. Лек специјалист, меѓутоа, ние сме малку и со Петар, бидејќи работиме еден по-неутрален период, османлиска историја, не цврсто врзана со националната историја, така да околу тоа може да објавуваме текстови надвор. Без прегледа. Ви благодарам што вечерва бевте мои гости. Може би се обидовме малку да релаксираме и расветлиме за димензите што е вашата обврска и може би малку да ги релативизираме стравовите однапред, дека го знаеме исходот кој не ни се допаѓа. Ви благодарам уште еднаш. Благодарам. Почитувани, ви благодарам за вниманието. Ова беше се на Вин-Вин. Останете со Телма телевизија.